Дел од доќанџиите сметаат дека се под притисок на лошите состојби со градскиот трговски центар и оти се помал број од нив кои работат од утро до вечер успеваа да обстанат. Нивната разочараност од паѓањето на малопродажбата е видлива и за купувачите кои се соочуваат со помал избор на брендирани продавници, а дел од интериерот, особено на погорните катови, се многу испразнити објекти и написи дека доќанот се издава и чека нови собственици. Некогаш елитниот центар денес е тешко привлечен за нови трговци, велат доќанџиите кои тука екзистираат од самите почетоци. Ратко Маджовски, собственик на фризерски салон за мажи, вината за ваквите состојби, меѓу другото ја гледа и во лошото менаџирање. За жал, моментално во ГТЦ не стопанисуваат собствениците. Добар дел од тие дуќани се издадени под кирија. Така да, има нешто скриено, самите кирајачи кои ќе го земат дуќанот, газдата не им кажува дека има одржавање од 4 евра по квадрат. Драстично се намалени и кириите, драстично паѓа, драстично се затварат дуќани. Ке дојде 3 месеци тој ке дојде кераджија, неискусни доваѓат луѓе кои не се во бранжа и затоа се затварат. А за жал, ни Скопје се отвара на секој чекор по еден нов дуќан. Нашиот капитал на сите собственици од до им е паднат, од толку на скоро нула. Заработувачката? Слава е на секој, во секој чекор, на сите дуќани. Општо е земено, намалено е, сегде. А сега може да се каже 40% е затворен. Не функционира. Кириите од нова година се движат од 12 до 10 евра за квадрат, доека порано тие изнесувале од 50 до 100 евра. Незадоволството од состојбите го споделуваат поголемиот дел од луѓето кои работат во ГТЦ, но не сакаат да зборуваат пред камера. Тие што се согласија да говорат анонимно, просто за лошите состојби го вперија повторно во менеджментот, нагласувајќи дека не се преземаат адекватни мерки за да се зголеми атрактивноста на трговскиот центар, во кој наместо ексклузивни производи изложени се сте почесто и такви производи кои може да се среднат речиси на сите помалку фреквентни локации. Не се прави ништо за овој трговски. Не се, како да се изразам сега, не се поправа, не се одржава. Втората голема грешка е што овие дуќани на приземје се издаваат со ненормално високи цени, кири по 5000, 6000 евра. Трговскиот днес инвестира со намера да пропадне скрос и да го купи. Економистите сепак сметаат дека суштинска причина за ваквата состојба со ГТЦ е намалената куповна моќ на граѓаните, лошиот стандард, политичката криза која иницира неизвестност и за перспективите на економијата. Поранишниот министр за финансии Никола Поповски вели дека неколку години има незабележителен економски раст и оти куповната моќ на средната и ниската класа стагнира, а тие се 90% од населението. Дополнителен фактор за слабиот промет според него е отворањето на неколку нови трговски центри во повеќе општини во градот, како во аеродром и во Карпош. Но она што особено мислам дека е фактор е што трговскиот центар представува малку повисока класа на производи. Тие што купуваат такви производи имаат проблем со економската моќ во последните неколку години и тие бегаат кон поевтини производи кои се обично по периферијите, не во строгиот центар на градот. Така што за содржавот би било намалената куповна моќ на граѓаните и особено што во услови на ваква состојба во Македонија повеќе одат кон штедење, за да пресретнат евентуално некои нови проблеми кои година би настанале. Инаку центарот, кој датира од 73-та година, според иницијативите од владата, требаше да добие барокна фасада и со тоа да продолжи контроверзниот проект Скопје 2014. Граѓаните не дадоа зелено светло за оваа иницијатива, а дел од експертите натаму се категорични дека барокната фасада е регресен процес и дека е финансиски неисплатлив четокор. Ќе сметаат дека е потребно да се инвестира во внатрешна инфраструктура, ако за тоа има финанси.